Во рамките на инфраструктурните зафати во делот на изградбата на кружните текови, Општина Кичево овие денови ги обележува со хоризонтална црвено-бела сигнализација со цел подобрување на естетскиот изглед и подобрување на функционалноста и безбедноста на учесниците во сообраќајот. Овие денови сме презеле една акција за да ги одбележиме, значи со боја, со фосфорна боја што се гледа и во ноќните вечерни часови, затоа што во минатото бевме сведоци дека имаше некои судири директни од со автомобили кои поминуваат тука, и ова се прави освен што ги средивме вертикалната сигнализација и хоризонталната, сега се направи и одбележување на кружните текови ради поголема безбедност во сообраќајот. Од Општина Кичево информираат и дека освен обележувањето на шесте кружни текови, со црвена-бела комбинација ќе бидат обележани и рабовите на улиците, а со тоа и возачите и пешаците ќе имаат поголема прегледност. Се надеваме дека учесниците во сообраќајот сега внимателно ќе одат по тие кружни текови, ради тоа што тие веќе имат прегледност, и сметаме дека ќе имаме по безбеден сообраќај во нашиот град. Изградените кружни текови битно влијаат во подобрување на сообраќајниот тек како во градот, така и на магистралниот пат, каде се и двата најголеми кружни текови.